Здраво Македонија од Јужно Перу или од Куско, каде што сум заглавен веќе втора недела поради ситуација со коронавирус. Доколку Европа и Азија беа изненадени од целата оваа ситуација, Јужна Америка имаше така наречени 10 минути за да се подготви за целата оваа ситуација и да не дозволи да ескалира. Јужноамериканските земји доста добро се борат со коронавирусот. Во Централна Америка постоеше и земја до пред 2 дена која што немаше никаков случај на коронавирус, тоа е Ел Салвадор, меѓутоа сега имаат пријавено неколку случаи, незначително. Овде во Перу на 32 милиони жители имаме околу 600 заболени, што е ништо во споредба со Италија, со Германија и со Шпанија. Така да Перу превзема навистина добри мерки и сето тоа се случи во рок од 24 часа. Ги затворија границите, ги затворија аеродромите и илјадници туристи останаа заглавени во Перу, меѓутоа се тоа во насока на заштита на граѓаните. Се воведе полициски час од 8 на вечер па се до 6 часот наутро. Перуанците го почитуваат тоа и јас сум изненаден од дисциплината на овие луѓе. Има движење на улиците, меѓутоа сите излегуваат до најблискиот пазар, каде што работат само одреден број на тезги, работат маркетите и аптеките, останатото се е затворено. Вчера председателот на Перу изјави дека ваквата ситуација ќе продолжи, ваквата состојба ќе продолжи и во наредните 2 недели, така да до 12 април сите остануваме дома со ограничено движење, што мене лично ми се допаѓа затоа што имаме 600 случаи сега, меѓутоа ситуацијата може многу брзо да ескалира. Во Перу сум веќе месец и пол, во Јужна Америка сум 3 месеци, пристигнав во јануари, во Колумбија, потоа поминав некое време во Еквадор, сега моментално во Перу. Мојот план беше да останам овде до јуни или јули и да продолжам кон Боливија, потоа Чиле, Аргентина, истражување на јужниот дел, значи Патагонија, потоа водопадите Игуасу и како последно место беше Рио во Бразил, меѓутоа сето ова ги уништи моите планови. Не сум разочаран поради тоа, затоа што сите ние имавме некакви планови, бевме затекнати од оваа ситуација, така да гледам напред. Ќе останам овде додека не се реши ситуацијата. Побарав помош од Министерството за надворешни работи, меѓутоа не добив одговор. Ги контактирав во оној период кога беше определено за да ги контактираме и да добиеме информации. Го испочитував јас срокот, меѓутоа сепак не добив никакви информации. Едноставно останало да гледаме позитивно на целата оваа работа, веќе кројам планови за кога ќе се вратам во Македонија. Сакам да се посветам 2 месеци или 3 месеци во Македонија во комплетно истражување на нашата убава земја, од север до југ, од исток до запад, со истражување на некои стари заборавени обичаи, со готвење во села, со правење на анкети во училишта и универзитети, со споредба како живее, например, еден млад македонец во Скопје, како живее во рурален дел, во околината на Кичево, например. Така да имам одлични идеи и тоа ме одржува да останам позитивен во овие тешки моменти. Што се однесува на моето здравје, се чувствувам одлично, немам никакви проблеми до сега. Меѓутоа, доста сум и дисциплиниран, не излегувам надвор. Излегувам само еднаш во 4 дена за да пазарам. И така, што се однесува на тоа зошто станав талкач, тоа е еден повик кој ви се јавува и глас кој што внатре ви вели дека треба да го следите и се разбира доколку сте храбри ќе го следите тој глас и ќе ве однесе на луди места, ќе ви го промени животот така што нема да може да се го познаете. И јас бих кажал дека секој треба барем да проба, да ја осети магијата и да види што се случува, како се менува животот кога патувате. Јас го осетив ова пред 3 години кога живеев во Германија, така да во изминативе 3 години одбив многу и понуди и работи за кои што едноставно сметав дека се на второ место во споредба со патувањето, го следев мојот глас и сега сваќам зошто, затоа што навистина вредел. Најверојатно кога би се вратил во Македонија, како што кажав, би останал 3 месеци,
потоа до крајот на годината би пронашол некаде работа во Европа за да можам да си одозволам и следното патување кое што според планот би требало да биде Централна Америка, значи Хондурас, Салвадор, Коста Рика, Панама, Гватемала и Никарагва. Така да гледам на